Неколку сцени се одигруваат и на плоштадот на уметноста во Тел Авив. Со големиот бројчаник кој ги покажува деновите изминати во заложништво и пораките „Вратете ги дома веднаш“, му пркосат на Министерството за одбрана на Израел затоа што се поставени спроти него. Создадена од волонтери и роднини на киднапираните и загинатите е символ на болката. Поставени се неколку инсталации посветени на оние кои не се вратиле. Најголемата инсталација е трпезата за шабат. На празните жолти столчиња се поставени сликите на сите 58 заложници. Секој има своја приказна. Постојано има луѓе, посетители, волонтери, роднини, уметници, настани на кои се испраќа пораката до израелската влада да ги врати заложниците дома веднаш. Тунелот е копија на оној во кој се држани заложниците. И додека политичарите се договараат, цивилите страдаат. Израелците, погодени од болката нанесена на кобниот 7 октомври од милитантите на Хамас. Палестинците, од постојаните борби кои се водат на територијата на Газа, која е речиси урната од секојдневните бомбардирања на израелските сили. Ова е реалноста на речиси секоја вечер во Тел Авив, сирените. Но жителите на овој модерен град веќе се навикнале на нив. Половина заминаа кон скривниците, другите ги игнорираа.